Добро вечер, почитувани гледачи. 17:10 ново издание на ваш термин. Секако сме овде за вас, за да ве информираме за проблемите со вашето здравје. Оние кои што не следат редовно, веќе тоа го знаат. За оние кои што прв пат се соочуваат со оваа емисија, ево уште еднаш да кажеме, значи разговараме на одредени теми од областта на проблемите со здравјето, значи со доктори специјалисти кои што ни гостуваат овде, а секако и дозволуваме, бидејќи по живо емисијата контактна, да можете и вие да ни се приклучите во разговорот, да поставите одредено прашање за некој проблем кој што го имате, а е поврзан со темата за која што разговараме. Така и денес, значи, денешната тема ќе биде инвитро оплодување, значи тоа е оплодување по вештачки пат инаку, и се применува кај оние брачни двојки кои што не можат да создадат потомство по нормален или природен пат. Затоа повеќе ќе да знаете во денешниот разговор со доктор Дејан Божиновски, кој што е специјалист гинеколог акушер и ни доаѓа од приватната гинеколошка ординација, гинекомедика, се разбира ординација која што е токму за инвитро оплодување. Меѓутоа, пред да го поздравам доктор Дејан и пред да го започнеме разговорот за денес, предлагам од режија да го пуштат подготвениот прилог за посочената тема. Името инвитро или вон телесно оплодување е оттаму што оплодувањето не се случува во телото на жената, туку надвор од неа. Првото инвитро оплодување е направено во 70-тите години на 20-тиот век. На почетокот замислата била со инвитро техниката да се овозможи забременување на жени со непродни јајцеводи. Покасно се увидело дека вон телесното или инвитро оплодувањето може да биде успешно и денес на широко се користи и за други нарушувања на плодноста. Тука спаѓаат идиопатска или необјаснета неплодност, ендометриоза, неплодност поврзана со машкиот фактор и така натаму. Накратко, инвитро техниката се состои во употреба на хормонални препарати за да се предизвика созревање на повеќе јајцеклетки. Потоа јајцеклетките се вадат од телото на жената, се оплодуваат во посебен сад со сперма од мажот и потоа зачнатиот ембрион се враќа во матката. Останатите ембриони може да се замрзнат и да се употребат кога парот ќе одлучи за тоа. Успешноста на инвитро фертилизацијата или инвитро постапката зависи од клиниката во која се прави, но и од возраста на жената. Генерално земена успешноста кај жени до 35 години е од 30 до 35% во еден циклус. Кај жени од 35 до 37 години е околу 25%, кај жени од 38 до 40 години е 15 до 20% и кај жени над 40 години успешноста во еден циклус се движи од 6 до 10%. Сепак, ова е статистика и не значи дека кај помладите жени мора да успее уште првата постапка, а кај постарите дека нема да биде успешно. Инвитро техниката обично се применува кај парови кај кои другите методи на подпомогнато оплодување немале успех. Бидејќи се работи за скап и доста исцрпувачки метод, не само телесно, туку и психички, се остава како последна алтернатива доколку не успее на друг начин. Сепак, многу парови кои немале друг начин, станале родители со помош на инвитро фертилизација. Јас сум повторно во студиото, како што кажав и на почетокот, ќе повторам уште еднаш денешната тема за разговор која што ќе ни биде овде со доктор Дејан е инвитро оплодување, значи оплодување по вештачки пат. Доктор Дејан, да ве поздравам, да ви посакам добри дојде, за прв пат сте во ваш термин и ТВ Сонце. Добро ве најдов, поздрав до вас и до гледачите на ТВ Сонце. Така. Кажав која ќе биде нашата тема, вашата ординација која што е многу скоро, нели, функционира во центарот на градот, е токму баш за овој проблем, значи за оваа проблематика, значи за инвитро оплодување. Тоа значи дека сте специјалист за вештачко оплодување. Покрај гинеколошките, покрај гинекологијата, акушерството. Така, нормално, да, да. Како е одреден дел се инвитро оплодувањето од долуто. Би сакала први на почеток вака да појасним, бидејќи кажав дека на инвитро оплодување нели се подложуваат оние брачни двојки кои што не можат да создадат потомство по природен пат. Така. Па на почетокот би сакала да ни кажете кога веќе еден пар се смета дека има проблеми со неплодност. Како вие тоа го определувате? Значи, има некој временски период кој што се остава на брачниот пар да се обиде по нормален пат да создаде потомство? Има ли некоја временска рамка или граница? Така. Према Светска здравствена организација,
после година дена сексуален живот, доколку не дојде до бременост, тогаш веќе се дефинира, се диагностицира или се става состојбата како стерилитет или инфертилитет и започнуваме со испитување, да видиме каде е проблема, дали е мажот, дали е жената. И така третираме тој проблем. Така, значи првен се прават дена... одредени испитувања и од кога ќе се направат сите тие испитувања, се лоцира проблемот. Се лоцира проблемот. Ако може да се најде проблемот, тогаш се реагира на него. Ако може да се реши, се решава. Ако не може да се реши тој проблем, тогаш се бара друго чаре. Така. Некое за да стигнеме до целта, до бременост. Така. Значи, уште еднаш ќе се обратам до нашите гледачи. Разговараме со доктор Дејан Божиновски, специјалист, гинеколог и акушер, кој што ни доаѓа од приватната гинеколошка ординација за инвитро оплодување гинеко медика. Доколку имате некое прашање во однос на некој ваков проблем за некои ваши блиски или пак се разбира некои лични ваши проблеми, можете слободно да се јавите на нашите телефони, да не искомуницирате, да поставите прашање до доктор Дејан, секако тој ќе даде одговор на она што вие ќе го поставите како прашање. Доктор Дејан, ајде сега да објасниме вака поред што значи инвитро оплодување. Така. Инвитро оплодувањето е дел од асистираните репродуктивни технологии, како што самото име кажува, значи оплодување во епрувета. Значи надвор од телото на жената. Так. Се пунктираат јајниците на жената, се вадат тие јајни клетки, потоа во лабораторија посебно припремени за таа намена, ембриолошки лабораторија, се оплодуваат јајните клетки со сперматозоиди и после 2 до 5 дена инкубација во инкубатори се враќаат со трансфер во шуплината на матката на жената. Така. Кажавме кога се применува, значи кога веќе ќе се констатира дека еден брачен пар е нели неплоден. Постои ли некое возрастно ограничување каде што може да се примени оваа метода или може кај секој кој што или некоја возрастна граница, да кажеме еве кај жената кај која што може да се применува? Па, постои, и зошто е тоа така до постои кога? Возрастно ограничување затоа што квалитетот на ДНК материјалот на јајните клетки со текот на времето се опаѓа. Така да колку е повозрасна жената, толку е толку помалку јајни клетки има во јајниците и тие јајни клетки се со послаб квалитет. Така да негде докај 35-тата година од животот, така е процентот на успех негде околу 40-50%. После 35-тата година веќе опаѓа за да после 40-та година драматично опаѓа негде околу 10-15%. Меѓутоа, во праксата, предпоставам дека сте имале доста случаи кога и многу помлади пациентки предпоставам имаат проблем со неплодност, додека, нели, пред да започне мисијата, додека ние си разговаравме вака, подготвувајки се за разговорот, ве прашав кукав е процентот кај нас на неплодни нели, парови, вие рековте околу 15%. Тоа е информација од ДЕШЕР, од Европската асоциација на ембриолози. Негде од прилика 14-15% од сите брачни парови, не мора да се брачни парови, имаат некој проблем со неплодност. Некој помал, некој поголем, меѓутоа 14-15% од паровите бараат стручна помош за да стигнат до бременост. Исто така ми кажете дека долго време сте работеле надвор од Македонија, многу долги години, па ме интересира од целата оваа ваша како да кажам, од сето ова ваше искуство, се знам, мислам, на која возраст, намалени ли се границите и зошто е тоа така? Што е толку причината што се создава неплодност, ми се чини, еве се повеќе кај младите, некако се потешко се станува родител, некако се повеќе проблеми се јавуваат. Зошто е така? Зошто е тоа така? Кои се главните причини за создавање на неплодност? Има ли некои конкретни причини? Има многу конкретни причини, меѓутоа зошто е зголемен процентот на неплодност е многу поврзан со општо со животот на пациентите. Колку сега сите пациенти сакаат да завршат факултет, да се запослат, да се после тоа обраќаат внимание на бременоста, е сега колку е постара пациентката, по возрастно толку се и помали шансите за бременост. Затоа се качува процентот на неплодност и не само во Македонија, него воопшто сегде во светот. Освен возраста? Освен возраста, постојат еден куп медицински индикации кои што пречат за бременување. Што би можело, кои се оние проблеми со нели, гениталиите кои што можат да бидат
причинители, односно фактор ризик кој што би можел понатаму да доведе до неплодност. Покрај возраста, како главен, да речем, фактор ризик, кој што може да доведе до неплодност, наравме пореметена овулација, ендометриоза, миоми на матката, запушени туби, проблеми кај машкиот фактор, намалени сперматозоиди, намалена подвижност на сперматозоидите, намалена или зголемена наружена морфологија на сперматозоидите, сето тоа влијае на, на плодноста. Така. Ајде сега да се вратиме повторно на инвитро постапката. Значи, како први, да ми објасните како се изведува оваа инвитро постапка и постојат ли некои фази на, на спроведување? Така. Како и сите постапки медицински, прво се зема анамнеза, значи се прави испитување, се разговара со брачниот пар или со партнерите, да се види ако може да се најди причината за неплодност. Цела инвитро може да се подели во неколку фази. Прва фаза е значи стимулација на јајниците, за да развиеме што е можно повеќе фоликули, односно јајни клетки. Се ставаат инекции со хормонски инекции со гонадотропини, тоа се хормони кои што ги стимулираат јајниците да развијат повеќе јајни клетки. Така. Потоа втора фаза од циклусот е, од процесот е пункција на тие јајници, значи се вадат тие јајни клетки, па се оплодуваат со сперматозоидите, па од 2 до 5 дена се чуваат во инкубатор, посебни се тие инкубатори, каде што треба да дојде до нивно оплодување, чим се оплоди, значи се веќе се работи за ембрион. И како ќе процени ембриологот или докторот гинеколог, се врши после тоа трансфер, значи враќање на оплодената јајна клетка во случајот ембрион во шуплината на матката на жената. Тоа се случува негде меѓу вториот и петтиот ден од пункцијата на јајните клетки на јајниците. Постојат ли некои ограничувања по спроведување на оваа постапка? Годините се главно ограничување. Само години. Да, годините и функцијата на јајниците на крај крајава. Има и многу млади. До која до колку години? Па нема, нема некоја правило до колку години. Постојат многу млади пациенти. Вие препорачувате обично кога веќе треба да, да го одредите. Да одредите возраста. Идеално време за забременување е 25 до 30 години. 25 до 30 години. Има повозрастни пациентки да го. Да, да, имам случај со 48 годишна пациентка кој што се останала бремена. Дали беше се во ред, дали беше успешно? Се во ред беше, така. Се во ред се заврши, има и млади пациенти кои што имаат проблеми со забременување, тоа е заради предвремена дисфункција на јајниците или климакс прекокс го викаме ние тоа, значи предвремен климакс. Па, значи, во секој случај дијапазонот на времето е широк. Значи, негде од кај 25 години може да започне проблемите, до кај 40-45 години, потоа жената нормално, физиолошки си влегува во тој климактеричен период, престанува или се намалува функцијата на јајниците, бројот на фоликули на јајни клетки отпаѓа, опаѓа, и жената влегува во климакс, што би рекле народно. Така. Обично кога се зборува за нели вештачко оплодување, секогаш постои дилема колку е тоа нели добро, колку може да биде бременоста ризична, па може ли бременоста со инвитро да биде ризична? Ризична е исто колку што е и бременоста по природен да, пат. Значи нема некоја разлика помеѓу бременост со вештачко оплодување и бременост по природен пат. Значи нема некоја посебна нема разлика во ризикот. Нема некој посебен фактор кој што би влијал за да биде ризично, извинувам. Колку време трае целата постапка, почнувајќи нели од почеток па до самото внесување нели на јајцеклетките во пациентката? Времето зависи од неколку фактори, тоа се ги одредува претежно гинекологот. Значи, главен фактор е пак возраста на пациентката. Генерално земено постојат, да речем, три протоколи на стимулација на пациентите, на пациентките, долг протокол, краток протокол и протокол во спонтан циклус. Е, сега што значи тоа? Долг протокол значи дека од негде 20-тиот или 21-тиот ден од предходната менструација се ставаат инекции субкутано, значи подкожно кај жената за да се за да опаднат тие хормони од хипофизиот хипоталамус кои што ги стимулираат јајниците да лачат, да создаваат фоликули. Идејата е да се спречи предвремено зреење на јајните клетки, на фоликулите и нивно прскање. Затоа што ако дојде до предвремено скок на тој ЛХ или лутенизирачки хормон,
фоликулот ќе прсне, јајната клетка ќе се ослободи, меѓутоа не е зрела. Заради тој момент ние превентивно ќе држиме сите хормони кај жената на низок, најниско колку што можеме и екзогено од надвор дополнуваме со хормони претежно подкожно под стомак. Така. Кукава, во кукав процент е успешна оваа метода? Мали некој еве испитување кое што може точно... Пак се зависи од годините. Значи, сепак е тоа индивидуално. Да, така? Статистиката вика дека негде е прилика кај 25-30 годишни пациентки, процентот на успех е негде околу 40-50%. Сега, како се зголемува возраста на пациентката, така се намалува процентот на успех. Заборави предходно да објаснам што значи краток и долг протокол. Така. Значи тоа се идејата е таа, значи да се намалат хормоните на жената на ниво кое што не би предизвикала предвремена овулација. Е сега краткиот протокол се кој долгиот протокол се користат еден вид на лекови, тие се викаат агонисти, кои што после првичниот ефект на хипофизата и на хипоталамусот, значи после првично зголемување на тие хормони кои што сакаме да ги намалиме, потоа доаѓа до десензибилизација на овие жлези во главата и нема лачење на фоликулостимулирачки хормони и лутинизирачки хормон. И на тој начин ја држиме жената под константа да не ни направи предвремена овулација, односно да ни овулира пред да се зрели јајните клетки. Кај краткиот протокол, идејата е иста, меѓутоа се користат антагонисти, тука се викаат тие гонадотропински антагонисти. Тие се почнуваат негде од кај... Има два типа, има флексибилен и фиксен протокол, негде од средината на стимулацијата се започнува. Они веднаш делуваат, веднаш ги паѓаат хормоните кај жената и на тој начин спречуваат предвремена овулација. Така. Ме интересира, бидејќи сепак е ова еден процес кој што, нели, на некој начин жената треба и психички да биде подготвена. Колку тука игра улога во овој процес психолошкото советување од страна на... Потребно ли е психолошки да таа малку се посоветува со психолог, да и се објасни сето тоа, бидејќи сепак... Сепак е сериозна постапка, е сериозна скапа постапка. Е сега, дали со психолог, дали со гинеколог, не е битно, меѓутоа треба да се објаснат. Ако нема, нели ако е веќе во... Предпоставам во поголема клиника, тука предпоставам дека има улога некој од психолозите, меѓутоа вие во вашата ординација, колку психички исто така ги подготвувате вашите пациентки за еден процес? Јас на моите пациенти им кажувам, значи кога ќе влеземе во процес на инвитро оплодување, да заборават на инвитрото. Значи, другарки, шопинг, кафење, муавете, да не се оптеретуваат со проблемот. Има ли влијание психолошката? Сигурно дека има. Состојба на сигурно, секако. Стресот за се на се влијае, така да и влијае и на забремен или на процесот на забременување. Колку помалку пациентка да се оптеретува со моментот дали ќе остане бремена или не, толку поголеми ни се шансите за успех. Сепак кортексот, кората на мозокот делува инхибиторно на целовој репродуктивен систем и ги намалува шансите за бремено. Затоа е добро и пожелно е пациентката колку што е можно да биде порелаксирана през целиот тој процес. Нормално, така ова е теориски кажано, секоја пациентка или секој брачен пар или не мора да е брачен пар се стресен или се оптеретени со овој проблем. Убаво е колку што е можно повеќе да не размислуваат на овој проблем. Ние, наша работа е да ја размислуваме, да ја персонализираме терапијата индивидуално кај секој пациент посебно. И да продолжиме со стимулацијата. Ме интересира колку си имали случајно една нели ваша пациентка да биде првиот пат да речеме инвитро дима, а потоа да остане по нормален пат примена. Имали такви случаи? Се случува. Така. Се случува. Не многу често, меѓутоа се случува. И пак се тоа психогени фактори. Така, значи секогаш многу пациенти, еве на пример, ќе се спремаме за инвитро. Во летен период, па ајде, ќе дојди време за одмори, па ќе ги испратиме пациентите на одмор, па после одморта започнеме со процесот на стимулација. Они не се замараат на одмор со моментот на инвитро постапката, затоа што знаат дека кога ќе се вратат од одмор, тогаш ќе започнеме со процесот. Ете тоа за тие психолошки моменти. Растеретени од проблемот, многу луѓе, многу пациенти, многу жени остануваат бремени кога кога се опуштени на крај крајот, кога не размислуваат на тој проблем. Така. Е сега има и случај кога некој нели ќе
ќе се подложи на инвитро, па ќе биде неуспешно. Так. Што после тоа? После кога временски период може повторно да се подложи на инвитро оплодување? Потребен е некој период од на минимум месец-два да се врати организмот во нормала, да се излачат сите тие хормони кои што ние екзогено надворешно ги даваме, да го вратиме системот во една стабилна состојба и веќе после минимум 2 до 3 месеци можеме повторно да започнеме инвитро постапка. Така. Ме интересира, бидејќи многу има дилеми околу постапката на инвитро, дека не смее ни премногу пак да се практикува кај една личност. Точно ли е тоа? Може ли да предизвика некои компликации или пак нешто што би било нели штетно по незиното здравје и живот? Колку инвитро една пациентка може да направи е релативна работа и нема некој лимит, да речеме, од до. Се дури јајниците на жената функционираат, се додека се развиваат фоликули, се развиваат јајни клетки, постои можност за опременување. Јас сум имал пациентка, например, со 10-то, на 10-то инвитро достани бремена. Да, значи, 9 претходно нема, неуспешни. Нема некоја штета, ако повеќе пати се пот... Штета, нема штета, ако се работи правилно, ако се работи паметно, ако се остава простор меѓу една и друга стимулација, за пак да го вратиме на организмот во нормала, нема лимит горен колку пати можеме да одиме со инвитро постапки. Пак ве викам тука е многу е битна возраста на пациентите и стресот. Колку помалку стрес, колку повеќе или колку е помала возраста на пациентите, толку поголем е успехот од постапките. Ајде пак да се вратиме на неплодноста, па потоа ќе ако нешто испуштивме во однос на инвитро, тоа ќе додадеме. Кажавме околу 15% негде така се движи горе-доле неплодноста кај популацијата. Проблемот со забременување. Ме интересира, бидејќи во многу случаи нема никаков проблем, реално, меѓутоа, еден брачен пар, или било како, не може да дојде по природен пат до потомство. Тогаш, секогаш, вие што сте одговорни за ова, велите дека е психолошкиот момент тука најбитен, како што и предходно посочивте. Дали тогаш се остава сепак на некој период тие да работат на нивната психолошка состојба, па да се обидат повторно? Кога се одлучува после една таква проценка дека нема никаков проблем, се остава на психолошкиот момент, па се одредува некој период повторно тие да се обидат? Кога во таков случај се одлучува за инвитро? Така, тоа се вика... И стерилитетот не позната етиологија, значи или не можеме да најдеме причина. Нека е мажот, нека е жената, меѓутоа едноставно резултат нема. Со денешниот напредок на техниката и на технологијата и со хормоните кои што ги користиме, веќе сме стигнати многу високо, многу голем напредок има, така да се може да се надмине овој проблем. Секако секој пристап треба да биде многу индивидуален. Значи не кај сите пациенти и кај една пациентка секој инвитро стимулација може да биде посебна, различна од предходната. Треба да се внимава на тие работи многу. Треба да се одбере правилниот пристап кој што би бил најидеален за пациентката и така да се продолжи. Кажавме дека нели се применува од кога ќе се констатира дека еден пар или пациентите ваши се нели неплодни. Меѓутоа, ме интересира кога станува збор за возраста. Предпоставам дека некои од пациентите имаат проблеми со одредени здравствени состојби. Значи, има ли нешто што би пречало некоја здравствена состојба или некоја хронично заболување или пак проблеми некои со здравјето кои што пак би пречало во однос на тоа да се направи инвитро. Постојат системски заболувања кои што се контраиндицирани за вештачко оплодување. Сега тоа се многу специфични работи, иначе што се одмешана етиологија, мешана природа. Автоимуни заболувања, проблеми со срцеви проблеми, пушењето исто така фактор кој што го намалува процентот на успех. Проблеми со коагулацијата на крвта може да бидат проблем тука. Постојат. Меѓутоа, во кој случај е стрикно забрането да се врши инвитро? Има ли некои конкретни ме интересира заболување каде што не смее да се направи инвитро оплодување? Не се препорачува. Не би рекол дека има
конкретни состојби. Не се забранува, меѓутоа треба повнимателно так, да се работи да се за тие пациенти. Ајде вака малку ме интересира за неплодноста бидејќи колку што можам јас да се информирам од вашите колеги, нели, говорејќи низ емисиите и воопшто разговарајќи со нив, не е секако порано, некако многу чести се проблемите кај денешниве млади. Така. Порано некако многу поретко се случуваше еден млад брачен пар да има проблем со зачнување на бебе или на потомство, а сега некако поголеми се проблемите. На што се должи тоа? Еве вие претпоставувам дека одите на некои конгреси и така натаму се состанувате таму, разговарате за одредени проблематики, претпоставувам дека и некогаш и за ова сте разговарале. Да. Има ли увид што би можело да е толку причината што во последниве години наназад се зголемува бројот на тоа да не може или многу тешко да може да се дојде до потомство? Претежно начинот на живот. Так. Начинот на живот, ви кажав и преска, значи сите млади брачни парови сакаат прво да задоволат некои нивни стандарти, завршат факултети, да се запослат, коли, куќи, станови, па после тоа да одат на потомство, тоа е грешка голема, затоа што времето си е ризик фактор кај жената. Меѓутоа се случува пак и на 25 години, веќе како што велите, и тогаш пак да не можат. Тоа се веќе тоа се состојби медицински состојби. Кенетика е тука во прашање, или предвремена оваријална дисфункција ние ја викаме, значи предвреме овариумите престануваат да функционираат и не продуцираат. Колку долго има овие, како да кажам, проблеми со гениталиите, оние гинеколошки инфекции кои што една жена може би ќе ги добие во текот на животот, знаеме, има тука одредени за болести кои што сексуално преносливи болести кои што можат да направат проблеми и со нели со јајниците и така натаму, значи системски проблеми. Ајде посакала малку да не информирате кои се тие убаво кажате вие, сексуално преносливи болести, значи хламидија, микоплазма, уроплазма, тие тоа се заболувања кои што не или инфекции кои што генерално не даваат симптоматологија. Не прават проблеми, се дури не направат некоја си голема беля. И доколку пациентката не доаѓа редовно на контроли гинеколошки, барем еднаш годишно, ние нема како да ги откриеме тие бактерии. И тогаш може да дојде до запушување, до инфекција на тупите, на јајцеводите, на матката. Конкретно, значи, говориме за хламидија, за микоплазма и уроплазма. Токсоплазма има еден куп инфекции кои што може да направат така, значи, проблеми. Секоја инфекција која што ќе ги кој што ги тангира тубите, значи кој што ги зафаќа тубите на матката и ги оштетува, води или кон стерилитет, или кон екстраутерина или вон матерична бремена, што е уште пострашна ситуација. Доколку се тубите фактор за неплодност, тогаш инвитрото е индицирано, значи останува како последна како последен метод во оплодувањето кај жената. Доколку се тубите проводни, имаме добар спермограм, имаме или релативно добар спермограм, тогаш предходно може да се оди со инсеминација, значи да се упризгаат во матката директно пречистени сперматозоиди или најдобрите сперматозоиди, па после они преку тубите да се стигнат до јајната клетка да ја оплодат, па таа јајна клетка после назад преку тубата да се врати во матката и да се нира, да се вгнезди во слузницата на матката. Така. Значи сепак треба да се внимава, да дадеме еден апел до нели сите оние кои што не следат или пак да си ги посоветуваат своите нели деца, има една статистика, да внимаваат на своето. Има статистика една, не знам која чита пред некоја година. Вика доколку жените еднаш годишно, барем еднаш годишно одат на гинеколошки прегледи, под гинеколошки прегледи не се разбира само ехо преглед, него и земање присеви, земање паптез, земање сите тие крв на крај крајево испитување хормони. Некогаш прилика 20 до 30% имаат поголеми шанси да станат бремени отколку кај жени кои што не се толку редовни или не се толку дисциплинирани. Доаѓаат еднаш на 2 на 3 години или доаѓаат само кога имаат проблем. Не мора да се има проблем за да се дојде на рутинска контрола, рутински преглед, да се земи пап тест, да се направат микробиолошки тестови, ехо да се направи да се види дали има некој проблем анатомски, функционален, хормонски статус да се направи да се види како стојат сите работи во организмот, па да видиме, да најдеме причина после зашто не се случува неплодност. Процентот на машката неплодност е многу интересна тука. Е, да, баш сакав тоа да прашам. Во последната... Секогаш некако, кога станува збор за неплодност, да, прва секогаш први се на удар жените, меѓутоа... Така и било.
Так, за секогаш било така, меѓутоа секогаш мажите се некако во втор план, за секогаш станува збор за заболувањата, некако све жените се засегнати, значи жените они се криви имаат проблем со ХПВ, си добиваат нели компликации, мажите све некако се излекуваат. Па ме интересира ајде баш тоа то е многу точно. Да кажеме нешто не, повеќе за мажката. На крај крајава точно е така или не стерилитетот или не, не можност за забременување. Стално цела кривица се префрла кај жената. И порано и од секогаш. Меѓутоа последните 40 на 50 години почнува овој машки стерилитет да се покачува нагоре. И сега се негде изедначени. Негде 48 машките, машкиот стерилитет е 52, женскиот стерилитет, значи мање више паравар тука сме си негде. Причините зошто се зголемува процентот на машки стерилитет уште не е познат. Се претпоставува пак дека стилот на живот, стилот на храна, на исхрана, диетата на исхрана и хемиските состојки кои што ги има храната. И сега има една нова теорија дека вика химикалиите од пластичните шишиња, што пиеме си такова кола, кисела вода, обична вода, химикалиите во самата пластика делуваат на сперматогенезата, значи на создавањето на сперматозоиди и нивната подвижност. Дефинитивно, генерално, уште не е утврден, да речеме, само една причина или еве ова е причина за тоа, може да се повеќе причина во игра, али многу е интересно тоа што последните 40-50 години веќе се изначи машкиот и женскиот стерилитет, така да не се само жените криви за неплодност. Ме интересира колку бидејќи од секогаш нели кога сме помлади сакаме повеќе да прошетаме, да станеме до доцна навечер, можеби да испиеме некоја чашка алкохол повеќе. И така натаму, меѓутоа мислам дека овие генерации сега понови што се малку се поупуштени во тој стил на живот, нели она ноќна ноќни прошетки, па до утринските часови, колку тој начин на живот, значи кога веќе нели еден човек спие ноќе и спие дење, тоа не е исто. Колку ноќните нели останувања будни до сабајле, значи пиење поголеми количества алкохол, пушење, пушењето има убав цигари, колку има влијание врз машкото неплодност ме интересира. Нема направено некоја анализа, некои статистики да видиме колку е ноќниот живот. Вас како медицинско лице и доктор кој што е одговорен за самата самиот ноќен живот не е проблем. Значи, не е проблем. Мора да има сонот... претходно некој друг проблем на кој што ќе се наталожи и овај и ќе го докомплицира ситуацијата. Иако самиот ноќен живот не е и порано луѓето шетале се, а не на овој начин како денес. Меѓутоа не е само ноќниот живот проблем, мора и претходно да имало нешто, некој проблем, дали кај мажот, дали кај жената, па јас многу често викам два мали проблеми, еден кај мажот, еден кај жената, еве ни голем проблем. Чашата, со нешто да не можеме да стигнеме до успех по нормален пат или по, да речеме, една од овие репродуктивни технологии. Так. За инвитро постапката нешто што можеби пропуштивме да кажеме е многу важно да се напомена. Кажавме многу работи од нели од тоа кога почнува да се применува, па за возраста и така натаму, меѓутоа нешто што е можеби важно што не го споменавме, да го додадеме, има ли нешто? Има многу работи за ова, можеби да разговараме цела вечер сега. Так. Што сме спуштиле од разговорот, етапите на крај крајава, етапите на инвитро, значи ви кажав, се започнува прво со убав разговор со пациентите, првично запознавање, првични прегледи, доколку може да се најде причината за неуспех, за неплодност, се делува на неа, доколку не, тоа е тоа. Се почнува со стимулација на пациентите, значи како што ви кажав, имаат краток, долг протокол и протокол на спонтан циклус и еден куп подвидови од овие два кратки долги протоколи. Значи првата фаза е стимулација. Така. Таа е многу индивидуална, значи зависи многу пред се пак од возраста на пациентката, се започнува со одредена доза, па се прават еко прегледи, па се прави лабораторија да се проверат хормонските наоди, колкави се тие хормони покачени со стимулацијата и кога ќе достигне некој стадиум кој што е задоволителен за нас, што значи да кажа, има најмалку барем 2-3 фоликули со некоја димензија 18 мм и повеќе, тогаш веќе одиме на втора етапа, тоа е пункција, ќе да се испунктираат двата јајници, да се извадат што е можно повеќе јајни клетки, за да би можел ембриологот да има
повеќе избор кои ембриони после да се вратат назад во матката, кои јајни клетки уствари да се вратат во матката, тоа ти не сите јајни клетки ќе се оплодат. Сега колку повеќе имаме јајни клетки, толку поголема е шансата да се оплодат повеќе јајни клетки. Так. Па и од тие повеќе оплодени јајни клетки ембриологот ќе се одреди кои се најдобри за да се вратат назад и обично се по законот наш се враќаат две јајни клетки, освен кај постари пациентки, кај постари пациентки може да се стават и три јајни клетки, три ембриони, пардон, не јајни клетки, веќе оплодени јајни клетки, за да се зголеми шансата за успех. Кога вилите три ембриони, бидејќи обично и кога се прави инвитро, почесто се раѓаат на пример близнаци, так, поради тоа е тоа. Поради тоа е, да. Так. Обично враќаме по еден, по, пардон, по два ембриона. Так. Ако не успе едниот, другиот. Ако не ќе зголемуваме шансите на крај крајава. Дупло се зголемува так. Шансите за забременување. Сега, да речеме тренд селективен ембриотрансфер се вика тоа, пошто и самата близначка бременост е на некој начин компликација за самата пациентка и за плодот, и веќе се избегнува да се оди со 2-3 ембриони да се враќат во матката, него да се врати еден ембрион и само тој да се развие и тој да се тргне напред и да се роди едно детенце. Тогаш веќе ризиците од самата близначка бременост ги анулираме. Не проговоривме сега, вака размислувам што би ве прашала, за бременоста. Како оди текот на бременоста? Дали треба да се однесува една трудница која што е со инвитро како нормал, да се да е по нормален пат или пак има тука некои посебни процедури, посебно следење од ваша страна, некои посебни критериуми за нели однесувањето на самата трудница во секојдневието. Значи дали треба таа повеќе да одмара, треба ли да земе боледување и така натаму. Како се одвива или се е тоа пак индивидуално? Индивидуално е, меѓутоа нема некој посебен, нема некој посебни барања тука. Значи тоа пак се рачуна како кога ќе се врати ембрионот во матката нормално, и дај Боже тој да се имплантира, да се нидира, да почне да се развива бременоста. Во првите една-две недели превентивно добро е жената да одмара, да не крева тешко, да не се треси, да не настани некој проблем без потреба, како и нормално, како и кај нормалните бременности. Да. Други ограничувања некој нема. Сите пациентки си живеат најнормален живот, како и пациентките кои што се обременели по природен пат. Контролите кај вас одат еднаш месечно? Како па, се прави после трансферот негде на две недели после враќањето на ембрионите, се прави бета-ХЦГ тест, тој, за да се види прво дали е останата жената бремена, тоа се вика биохемиска бременост. Така. Си има некои параметри колку тој ХЦГ треба да биде висок. Па тој се проверува после ден-два уште еднаш, тоа се вика титр, значи да се определи колку расти. Тој, колку расти ХЦГ-то кај жената и отприлика на секој ден или на два дена расти двојно или тројно. И кога ќе ги видиме веќе ние тие параметри, тоа е добар знак, добар признак да ќе оди бременоста како што треба. После си оди контролите си одат еднаш месечно како и кај секоја бременост. Како не, еднаш месечно е многу. Значи кога ќе завршиме со целата оваа постапка, после 2-3 недели се прави тест да се види дали е бремена пациентката, негде околу 6-7 недела се прави од трансферот се прави еко преглед, да се види плодот, да се види дека има срцева акција и после веќе се пациентката да се третира како нормална бременост до крајот на бременост. Дали породувањето оди по нормален пат или тука тоа се па друга приказна? Како, или... Да, тоа зависи од карлицата на мора. Или пак одлучува тимот кој што ќе се погрежи за тоа? Тимот кој што ќе ја пораѓа пациентката. Значи тука сите истите индикации кои што важат за кај нормални за бременети жени важат и за кај пациентки кои што за бременеле со вештачко оплодување, дали ќе се оди со спонтан нормален пораѓај или царски рез, тоа зависи од значи одлучуваат тие таму. Одлучуваат акушерите. Вие не им посочувате ништо. Значи вие само ваша работа е да помине се во најдобар ред инвитрото. Да, и да истераме бременоста до крај. Така. И да се пораде. Се пациентка имаме избор. Се пациентка дали зака се породи во приватни институции, јавни институции. Меѓутоа, ако широко се одредува дефинитивно дали ќе ја породи по природен пат, дали ќе ја породи со царски рез. Последно неуспешно инвитро, кажавте дека е потребно 2-3 месеци за да се повтори процесот. А последно успешно инвитро и даѓање на бебе на свет, кога може повторно жената на инвитро да се да се подложи? Да се направи вештачко оплодување така, кај една жена. Така, значи, после пораѓајот, жената нели нормално би требало да го дои своето дете.
Тоа се вика лактациона аменореја, значи во тој период жената нема менструација. И по правило не би требало да остане бремена во тој период, затоа што веќе си го дои бебенцето. Меѓутоа и тука има исклучоци, се случило многу пати и да го дои бебенцето пациентката или жената, а да остане повторно бремена. Од аспект на инвитро оплодување нема ограничување кога да, значи, тоа е низина, кога да се оди на второ, да речеме, или на трето за пребенување, нека си се породи, да си малку да пркти бебенцето, помина тие 40-50 дена, после да се врати жената нормално во нормала, да се врати матката во нормала, и после, тука веќе подолг периодот, негде после 6-7-8 месеци може повторно да се започне. Ајде, некаде при крајот, имаме и гледаш, да го вклучиме. Добро вечер. Дали се слушаме? Не можев да не се вклучам овој пат. Има. Повелете, ве слушаме. Имам близка особа на 42 години, така, пријателка моја, која веќе 4 пати безуспешно се обидува да направи инвитро. Така. Сме разговарале околу нас, пријателка од Атина кажува од првиот пат беше успешно. Mm-hmm. Пријател од Париз кажува во Париз неколку пати пробавме, во Белград од првиот пат. Од што тоа зависи? Поготово дека гледаме на странските програми, вели убаво да размислат паровите пред да се одлучат на тој чекор, за тоа што финансиски може да ги уништи. Сега да кажам дека моите не се финансиски уништени, меѓутоа на вистина им се поремети животот скроз. Докторе, како ова изгледа у пракс? Финансискиот момент од оваа постапка. Сега не знам дали е дозволено да се... Благодарам. Финансиски е во секој случај голем терет за парот оваа сама постапка, некој доприлека околу 2.500-3.000 евра, ако што е една постапка заедно со лековите, или доколку може да успеат да земат ваучер од Фондот за здравство, тогаш постапката е бесплатна комплетно. Е, сега, зошто кај некој на прво успева, кај некој второ, кај трето, многу зависи од опремеността на лабораторијата, искуството на докторите, пак ја кажам, возраста на пациентката, так, и среќа. Некојаш многу пати треба, еве, во една институција дали, нема да фати во другите институција. Не знам дали не следеше нашата гледачка од почеток. Ние кажувавме дека говоревме за, нели, за успешноста и за тоа од што зависи. Тука зависат, тука, нели, како што кажавме, се индивидуално, други фактори, возраст и така натаму, значи од психолошката состојба. Еве, не знам друго што би додале во однос на она што таа го бара како одговор. Таа били, ајде настрана, нели, финансиските проблеми, меѓутоа, треба да сепак, се види психолошки, убаво би било огромен терет кога некој, нели, се обидува еднаш, два пати, три пати, четири пати, во секој случај финансите се голема ставка тука. Так. Убаво би било незината близка пријателка со се сите документи да дојде во мојата ординација, па да, да ги разгледаме, да видиме каде е проблемот, ако можеме да го видиме проблемот, и да се оди со позитивна енергија, со позитивна надеж, дека ќе се успее. Значи, како има една стара пословица, да речеме, фика се додека има матка, има шанси за бременост. Так. Еве да ќе се најди чаре за да посочиме до нашата гледачка, може да се јавите во кај нас во телевизија веќе од утре после 9 часот, ние ќе го имаме бројот од доктор Дејан во нашата телевизија, па може да го добиете, да го дадете на вашите близки и да се слушнат со доктор Дејан. Да. Да, кажав јас, тој е доктор кој документи, што има долгогодишно искуство во оваа проблематика, работејќи надвор од нашата земја, значи сега веќе има своја приватна ординација. Колку време веќе е доктор Дејан? Функционира гинекомедика? Функционира веќе во гинекомедика, како гинеколошка акушерска ординација, 25 години. А како за инвитро? Како инвитро центар веќе втора, трета година. Ето, така, значи, ви кажа доктор Дејан. Предходно работев јас во Грција, негде околу 10-15 години со грчки доктори, пошто немавме ни одели на оваа проблематика. На оваа проблематика, да. Во секој случај сте доста стручен. Уште еднаш еве посочувам за оние кои што ќе сакаат да добијат телефон, веќе од утре после 9 часот ќе се јават во нашата телевизија, нашата секретарка ќе ви го даде бројот. Доктор Дејан, тука веќе ќе мора да го заокружиме разговорот, значи само поентата да дадеме, значи неплодност се утврдува, се применува инвитро оплодување, кажавме одредени фази, успешноста на методата зависи од многу фактори и се разбира, ако не успее првиот пат,
ќе успее вториот. Се повторува после трет месец. Оптимистички пристап во секој случај. И како што кажавме, после прва успешна инвитро бременост, втора веќе може после 7 месеци да се повтори. Втора може веќе после 2-3, после порогеот, после веќе 6-7 месеци веќе може да се. Ви благодарам за денес, ви посакувам многу успех во она што го работите, да устриките нели многу повеќе парови кои што не можат по нормален пат да создадат потомство. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам вас. Почитувани мои, тука некаде ќе ве поздравам за денес. Ви благодарам за вниманието. Секако ние со нова тема и нов доктор специјалист во студио веќе ќе бидеме тука во понеделник во 17:10. До тогаш ве оставам во убаво расположение. Имајте добро здравје.